За лаги, прво треба да го прифатите фактот дека владеете со лаги и сѐ она како што како влада го ветивте дека ќе го реализирате и во претходниот мандат, кога на чело беше Зоран Заев, па и сега неговата продолжена рака Димитар Ковачевски, исто, владее со лаги и со невистини, затоа што гледаме дека Република Македонија тоне во сѐ поголема сиромаштија. Граѓаните имаат проблеми да преживеат, да врзат крај со крај со месецот. Имаме цени на прехрамбени производи кои што се поскапи од Република Германија, каде што минимална плата е 1800 евра, а во Македонија блиску до 300 евра. Така да, кога говорите, говорете ја вистината и можеби да почнеме да градиме нов дијалог со вас. Благодарам. Реплика, Фаница Николовска. Благодарам, потпретседателе. Јас навистина не знам со кој образ ВМРО-ДПМНЕ зборува за народноослободителната борба. Да ве потсетам дека во Музејот на македонската борба и државност за истиот потрошивте повеќе од 17 милиони евра пари на граѓаните. Во истиот немаше место за клучните датуми и ликови од македонската историја. Во истиот немаше место за борците од народноослободителната борба, за првите партизански одреди, за клучните битки кои ги водеа партизаните и ја создадоа македонската држава. Да потсетиме